Почитувани гледачи, добар ден. По неколку месеци тестирање и калибрирање, од утре започнува да работи долго најавуваниот систем Безбеден град. За него е зборувано и дебатирано на долго и на широко, но сепак нашата желба е уште еднаш да ве потсетиме на она што се надгледува и санкционира Safe City. Наш денесен гостин е министерот за внатрешни работи. Господине Тошковски, добре дојдовте во Автомагазин. И веднаш првото прашање е, кои се придобивките од Safe City? Благодарам на поканата. Safe City е паметен систем кој што детектира сообраќајни прекршоци. Неселективно, не препознавајќи ни роднина, ни братучед, ни пријател, ни комшија, ни така натаму. И процесуирајќи во рамки на едно системско решение прекршок за секој оној кој што го сторил прекршокот согласно параметри и правила на игра кои што сме ги договориле, односно ги изгласале пратениците во рамки на законски решенија. Придобивките се огромни. Јас не би можел да се сетам на причина која што би била позначајна за сите нас од аспект на придобивка кога би говореле за човечки живот. Така е. Спасувањето на еден човечки живот мислам дека нема цена и мислам дека не би можеле ништо да споредиме кога би требало да говориме за заштита на човековиот живот, особено за нашите дечиња, најмлади и така натаму. Дали овој систем покажа дека компарирано месец декември на територија на градот Скопје кај што го имплементиравме, споредено со декември од претходната година, тогаш имавме пет жртви, на жалост, во рамки на сообраќајни незгоди, од кога го пуштивме во тест фазата, немаме жртви. Во месец декември. Тоа значи дека македонските граѓани и без санкции, и без казни, само со опомени, се фокусирале да го забават сообраќајот, да возат согласно правилата на игра кои што се договорени во рамки на град, и при тоа огромна благодарност до сите граѓани, до сите скопјани, до сите кои што управуваат возила во рамки на градот Скопје, заради тоа што тоа е токму нивна заслуга. Тоа е заслуга на македонските граѓани. Господине Тошковски, во градските средини ограничена е брзината на 50 километри на час. Ко прво прашање, зошто? А второ прашање, дали ќе има толеранција на пречекорувањето на брзината? Мене лично ми стигнало неколку опомени поради возење 51 или 52 километри на час. 50 е брзина на движење ограничена согласно закон, заради тоа што тоа е светски стандард, еве, така да кажеме. И заради тоа што со брзина од 60 километри на час, процентот на удрени пешаци преживеани се ближи блиску до нула. Со брзина од 30, ова се светски стандарди, светски параметри, од 10 удрени пешаци преживуваат осум. Заради тоа, согласно светскиве стандарди, како брзина за движење, согласно условите кои што ги имаме во рамки на нашиот главен град и останатите општини, во рамки на градска средина, брзина за движење е ограничена на 50, освен онаму каде што, нели, немаме и пониски брзини, како што се брзини од 30 во рамки на смирена зона на сообраќај, околу школи, не знам, Дебар маало и така натаму. Генералната брзина е 50, која што е дефинирана во рамки на градско јадро. Исто така, има поставено камери и на магистралните и автопатиштата. Но се поставува едно прашање. Кога се плаќа патарина, се вози на автопат. На влезот во нашата држава стои дека на автопат е дозволена брзина 120 или 130 километри на час, но има патни правци, како што е Скопје-Куманово, потоа Тетово-Гостивар и обратно, како и Катланово и Велес, каде што максималната дозволена брзина е 80 километри на час, но се наплатува патарина. Тоа е една мала нелогичност. Ограничувањата на брзината е врзана согласно проектна документација и важечки усвоен сообраќаен проект од страна на надлежен орган. Во рамки на важечките сообраќајни проекти кои што ги имаме, е утврдена брзината која што ние ја имплементираме во рамки на овој паметен систем. Се согласувам со вашата констатација дека можеби, не можеби, сигурно е добро да се изврши одново ревизија на секој еден патен правец, дали треба да е 80, дали треба да е 90, дали треба да е 110 и така натаму, но тоа се изготвува во рамки на надлежност на друго министерство како проектна документација и потребно е да се утврдат, нели, сите оние технички потребни услови, приклучоци, исклучоци и така натаму во однос на дефинирањето на точната максимална брзина која што би била дозволена на еден пат, каков и да е, дали експресен, автопат и така натаму. Битно е дека во рамки на овој паметен проект ние ја прифаќаме брзината која што е во рамки на утврдена на закон или согласно сообраќаен важечки проект. Дали овој систем ќе ги санкционира и моторциклистите? Да, со тоа што и останатите учесници во сообраќајот? Значи, паметен систем санкционира автоматски за оние четири прекршоци кои што сме ги кажале многу пати досега. Тоа е возење поголемо од утврдена брзина, значи брзо возење, поминување на црвено, нерегистрирано возило и погрешно паркирање и запирање. Овие прекршоци може да бидат сторени само со моторно возило или со моторцикл. Така. Со тоа што во прва фаза моторциклите итекако ќе бидат казнувани за поминување на црвено, а ќе бидат исто така, ќе има можност за нивна детекција и казнување во комбинација со оперативна обработка на секој еден конкретен прекршител кој што управува моторцикл. Дали тоа значи и препознавање на ликот? Не. Не. Не, во оваа фаза не. Значи нема да биде загрозена приватноста на граѓаните? Со автоматски да препознае лик? Не, нема да. Таа карактеристика системот нема да има сега. Го споменавте и лошото паркирање. Сведоци сме посебно на булеварите во Скопје, каде што првата лента која е резервирана за градски сообраќај и има многу возила кои се паркирани со четири трепкачи. И тие не се паркирани на минута, две, туку седат по 10-15 минути. Така да се нарушува флуидноста на сообраќајот. Како ќе ги санкционирате овие возачи? Тоа е еден од големите проблеми зошто се забавува сообраќајот непотребно во градот Скопје. Односно, зошто наместо да користиме три ленти за движење, ние користиме две. И овие прекршители ќе бидат автоматски констатирани од страна на паметните камери. Плюс дополнително морам да напоменам дека имаме и возила, сопственост на Министерството за внатрешни работи, кои што ќе можат да ги констатираат особено овој тип на прекршоци, а при тоа сакам да напоменам дека во прва фаза и во наредниот период од ставањето во функција на овие возила, особено ќе бидеме фокусирани на булеварите и на оние главни крвотоци, како во рамки на главниот град, така во рамки и на останатите градови низ Македонија. Дали ние, што очекувате од Safe City во следниот период? Самите рековте дека во последните два месеци од тестирањето драстично се намалени прекршоците. Така е. Како ќе биде наплаќањето на прекршоците? Дали тоа автоматски ќе се врши или секој прекршител ќе треба сам да ги уплаќа тие глоби? Значи, согласно дефинираните правила на игра, секој оној кој што ќе стори прекршок, ќе добие известување преку мобилен телефон и имейл адреса кој што ги има наведено при регистрирање на моторното возило. И доколку го признае делото, прекршокот кој што го сторил, и ја плати казната во рок од 8 дена, во тој случај има право да плати половина од глобата која што е утврдена. Значи, еве, ако стори прекршок, да речеме, помеѓу до 30 километри на час управува повеќе од дозволеното, глобата е 50 евра, доколку ја плати во рок од 8 дена, има право да плати 25 евра и за овој прекршок нема забрана. Но доколку сторил одреден прекршок кој што е поврзан, еве, со поминување на црвено, да, за кој што има забрана, доколку плати во рок од 8 дена, има право да плати половина од казната, а доколку плати или во рок од 8 дена, или во рок од 16 дена од денот на отварање на известувањето, има право и ја прифати казната која што е утврдена согласно закон, забраната која што е дефинирана согласно закон, во овој случај е, да речеме, 3 месеци минимум до година дена, така стои во рамки на законската регулатива, ќе му биде изречена автоматска забрана од страна на Министерството за внатрешни работи, која што ќе биде половина од времето кое што е утврдено како законски минимум. Со тоа сакаме да, од една страна, да ги мотивираме луѓето да не сторуваат прекршоци, што ни е најбитно. Значи, јас би бил најсреќен кога од 1.2.2026 година во Скопје и во останатиот дел од Македонија ќе имаме нула прекршоци со забрана. И тогаш би ја постигнале целта. Јасно. Тогаш би ја постигнале целта, но прекршоци секогаш се сторувало, ќе се сторуваат и во иднина. Факт е дека драстично е намалена бројката, не знам, ако сме почнале со 110.000, 115.000 прекршоци со отпочнување со тест периодот, сега истите се под 10.000, значи драстична разлика имаме на сторени прекршоци од аспект на нивниот вкупен број. Така што во иднина едноставно само би ги замолил македонските граѓани да ги почитуваат сообраќајните правила, заради тоа што со непочитување на истите го загрозуваат својот живот, животот на нивните најблиски и животот на сите останати македонски граѓани, тотално непотребно. Дали ќе има толеранција на пречекорувањето на брзината и колкава ќе биде таа? Толеранцијата е согласно правилник кој што е во надлежност на Министерството за енергетика, под Биро за метрологија. И таа е, и претходно е истата. Значи, таа е толеранција која што е утврдена согласно правилник кој што важи, мислам, не ме држете за збор, ама негде околу десетина години. И таа толеранција е 6 километри на час доколку се управува со брзило на возило до 100 километри на час, од 100 километри на час до 200 километри е 8, над 200 километри има толеранција од 12. Значи, не важи она што кружи меѓу луѓето, дека ќе биде толеранцијата 10% над ограничената брзина плюс 1 километар на час. Пластично кажано, ако е 50 километри на час ограничувањето, до 56 нема да биде санкционирано, или? Видете каде е суштината. Да, тоа е точно. Камерата ќе детектира, ако е дозволено 50, камерата ќе детектира прекршок и ќе процесуира сообраќаен прекршок од 57. Но, не дај Боже, секој од нас може да му се случи било каков сообраќаен прекршок да стори. Не дај Боже, еве, јас управувам со возило и повредам пешак со брзина од 51 или 52. Од кривично правен аспект, тоа не ме екскулпира. Односно, Така е. Да. ќе сносам соодветна кривична одговорност за повредениот пешак. Јасно. Но да, овој паметен систем, согласно важечкиот моментален правилник во надлежност на Министерство за енергетика, има толеранција 6 до 100 километри, 8 над 100 километри. Значи, 57 ќе е брзината од која што ќе констатира казна и ќе ја процесуира. Кога говориме до 100, не знам, кога говориме над 100, 109 ќе биде брзината, ако е, нели, дозволено 100, вие возите со 109, само во тој случај ќе биде констатирана и процесуирана казна од страна на овој паметен систем кој што го имплементираме. На самиот почеток рековте дека овој паметен систем ќе биде подеднаков за сите, но дали ќе има некои поеднакви од еднаквите? Не. Заради тоа што едноставно мора да сватиме како општество дека од секој еден од нас зависи дали ние ќе бидеме нормална држава или нема да бидеме нормална држава. Ова е еден проект кој што навистина може да овозможи Македонија да го направи оној чекор кон имплементирање на европски вредности кои што беа зборени во минатото повеќе од 30 години. А при тоа ништо не било сторувано во таа насока. Имплементирањето на овој систем, ние го касниме повеќе од 20 години. Во европските држави веќе 20 години функционира. Ние топла вода не измисливме. Така е. Ова се што имплементираме е веќе имплементирано и дало резултати. Дало резултати и во Унгарија, дало резултати и во Германија, дало резултати и во Австрија, и во Италија, и во Шведска, и во Данска, и во Норвешка, и во Франција. Сегде дало резултати. И во Обединетите Арапски Емирати, каде што имав прилика да го видам, и во Израел, и во Азербејџан, и сегде овој систем дал позитивни резултати кога говориме за вкупна штета која што настанува како штета од последица на сообраќајни незгоди, намалување на бројот на смртни случаи, намалување на бројот на повредени луѓе и така натаму и така натаму. 2023 година, еве да ја земам само како година која што е извршена анализа од страна на експерти во областа, 400 милиони евра македонските граѓани ги чинело штетата настаната од сообраќајни незгоди. Само 2023 година. Така да имплементирањето на овој систем, значењето негово од аспект на добробит за општеството, мислам дека ниеден разумен човек не може да го спори. Се слагам со вас, да. Ќе го имплементираме така што треба, ќе го имплементираме и го имплементираме еднакво за секого. Додуша, тоа и се докажа. И министерот за внатрешни работи, кога користеше возило повеќе од 50, истиот беше детектиран од страна на системот и тоа јавно го споделив како доказ со јавноста. Не дека сакав да управувам повеќе од 50, но се случува и на министер за внатрешни работи. Така е. Во последниве неколку дена кружи една информација околу обид на манипулирање и сајбер криминал со лажни наплати на прекршоци кои се наводно настанати од Safe City. Како ќе ги заштитите граѓаните по тоа прашање? Системот како систем има тројна заштита согласно на експертите кои што ми го имаат пренесено, така да самиот систем да биде ставен во нефункционална состојба, тоа е скоро невозможно, согласно на кое што го имам како информација. А во однос на злоупотребата и обидите за злоупотреба, ние ги информиравме граѓаните веднаш од кога дознавме дека постојат таков тип на фишинг, на измами кои што се сторуваат за се со цел за лукративно, нели, богатење на овие кои што ги злоупотребуваат податоците на граѓаните. Превземаме одредени дејствија кои што се во наша надлежност за да можеме да ги откриеме. Ги заштитивме адресите од кои што ќе се добива порака спрема граѓанинот. Тоа ќе биде јавно објавена како адреса. Таа адреса не може да биде употребена од ниедна друга, нити физичко, нити правно лице, нити институција, нити па било кој друг надвор од држава може да употреби таков тип на адреса за испраќање на конкретна порака до граѓаните, така да ќе сториме се што е во наша можност максимално да ги заштитиме и граѓаните и сето ова да биде еден паметен систем кој што ќе треба да на крајот ни овозможи да се чувствуваме малце поевропјани и ние, па вајда можеме и ние да го почитуваме законов кога сме во Македонија, не само кога сме надвор од Македонија. Токму така. Господине Тошковски, ви посакувам многу успех во понатамошната работа. Во прилог на ограничувањето на брзините и следниот прилог што ќе ви го представиме, ви благодарам многу на учеството во Автомагазин. Благодарам и вам.